почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисименада. Во нив ќе гледате. Изгласан буџетот за 2021 година на Општина Гостивар изнесува околу 18,3 милиони евра. Парите од новогодишното украсување, наместо за ковид кризата, Општина Тетово ќе ги пренамени за инфраструктура. Започна работилницата наменета за ученици посветена на изучување на гранчарството како занает. На денешната седница на Советот на Општина Гостивар беше изгласан буџетот за 2021 година. Општинската каса е проектирана на 1 милиарда и 120 милиони денари, односно околу 18,3 милиони евра. Буџетот на Општина Гостивар за 2021 година доби зелено светло од Советот на денешната седница. Општинската каса тежи 1 милиарда и 120 милиони денари, односно околу 18,3 милиони евра. Споредено со годинава се бележи зголемување од 4,5%. Предвидени се повеќе пари за капитални инвестиции, изградба на канализации, за заштита на животната средина, а се воведува и нова програма за поддршка на проекти на Советот на млади. Карактеристично за буџетот е зголемување од околу 4,5% во споредба со годинава. Во основниот буџет пак зголемувањето е 14%. Важно е да се напомене дека најголемиот дел од инвестициите ќе бидат реализирани токму од основниот буџет, средствата што ги обезбедува општината. Ставката за проекти за заштита на животната средина се зголемува за 50%. Ќе се реактивира Советот на млади, за чии проекти и активности се извојуваат 1,2 милиони денари. Колку е реален овој буџет зборуваат податоците од изминатите 3 години, со реализација од над 95%. За буџетот гласаа и советниците од опозициската ДУИ. Тие критикуваа дека се направени нереални финансиски проекции од кои граѓаните нема да имаат никаква корист. Координаторот на советничката група Шпатим Джелили истакна дека сепак гласале за буџетот за локалната власт да нема алиби за неуспесите, односно да не ја префрла вината кај опозицијата. Јеми сот пара јуш претенјовтор опиниони на ливје ме... Секоја лоша работа има и по нешто добро. Доброто во овој случај е што ова е последниот буџет предложен од овој градоначалник. Немаме намера да правиме дневна политика, фактите говорат дека оваа власт лошо управува со општината во изминатите 3 години. Кога зборуваме за буџетот за 2021 година, се планира делот капиталните инвестиции да се реализираат со заеми. Но како и предходните години, ќе се направат ребаланси поради недоволните капацитети и ништо нема да се реализира. Во програмата за поддршка на спортот, клубови и спортисти поединци за следната година, Општината предвидува вкупна сума од 9 милиони денари. Програмата за стипендирање на млади таленти има финансиска рамка од 400.000 денари. За поддршка на културата пак планирани се 2,8 милиони денари. Парите од новогодишното украсување, наместо за ковид кризата, Општина Тетово ќе ги пренамени за инфраструктура. Сторија на Милена Вучевска. Тетово годинава нема да биде ниту новогодишно украсено, ниту пак парите ќе се пренаменат таму кај што се најпотребни, во справување со ковид пандемијата. Локалните власти првично најавија дека градот нема да се украсува, оти по паметно било во ова време, средствата да се дадат за да се помогне околу корона кризата, но се премислија. По приоритетно им било да се поправат улиците. Прашавме во Општината колку средства и каде точно ќе се инвестира. Добивме само одговор дека парите ќе се искористат за реконструкција на помали градски улици и други инфраструктурни зафати, без конкретни детали. Граѓаните и не се многу изненадени од оваа одлука на властите, само се прашуваат како во ова време е поважна некоја улица од колку човечки живот. За улиците поправка се поправаат, како што знам, секоја година. Една бетонка што ќе ја става на маршал Тито не вреди колку еден живот на човек. Сепак, хумано е и совесно да се насклонат на правилно место,
Улица е улица. Ако не денес, утре ќе биде. А болест нема да не спаси. Тоа е тоа. Во ова сега ситуација треба да се пренасочат за COVID-19 кризата. Значи, тука е најбитно. Па другото има до година, после две години. Значи, тука, пред се, тука треба да се види, да се води тасно цел за да се префрла парите во здравството. Они треба најдобро да на здравството помага. Али они ни едно ни другото, ќе ги држи за себе. Ова е втора година како Тетово останува неукрасено за новогодишните празници. Минатата година парите беа пренаменети за градот Драч во соседна Албанија, каде имаше земјотрес. Грнчарството, занает и уметност, вака е наречена работилницата во музејот на Тетовскиот крај, која е наменета за училишни деца. Во процесот на изработката ќе ги воведува мајстор грнчар. Целта е подсетување на занаетот кој е во изумирање, а во минатото бил еден од најзастапените на ова подрачје. Во музејот на Тетовскиот крај за оваа година била планирана грнчарска работилница, но 2020-та со себе донесе низа предизвици, па и голем дел од плановите беа одложени. Денес во просториите на музејот се започна со планираната работилница која ќе продолжи континуирано и во 2021 година. Занаетот грнчарство во минатото бил доста развиен во овој регион, но сега е во изумирање. Поидовна точка ни беше изумирањето на занаетот кој порано бил доста развиен во Тетово и Тетовско како дополнителна или главна стопанска дејност на поединци или групи. Ангажиравме грнчар занаетчија, ангажиравме деца од школската популација. Со самото тоа сакавме да потикнеме љубов, љубопитност кон занаетот и традицијата. До годината, како што рековме, да не беше поинаква животот ист како порано, ова активност требаше да биде едно големо дружење меѓу школската популација во поинаков простор и време, со надпреварувачи, со победнички дух, каде можеби и се создале и различни човечки судбини. Часовите ќе ги посетуваат ученици, а за практичен дел од работилницата ангажиране грнчар за најчија. Во времето се користеле со илјадници години тие земјани производи за домашна употреба, од грнина, например, од стомни за вода, ти работи. Сега во еден занат е на изумирање, кој, например, уште остана уште многу мало во државата, луѓе што се занимаваат со таа работа. И се им пренесува на деца да видат на лице место како се изработуваат грнчарски производи на грнчарско тркало и им покажав на еден филм комплетна цела процедура кај што се копат глината, кај што се обработуваат и до завршниот дел кај што се печат производите во фурната. Од музејот на Тетовскиот крај се надеваат дека преку вакви активности занаетите како грнчарството повторно ќе доживеат преродба. Ликовните дела и сработеното видео од страна на децата кои се дел од работилницата на уметниците Славчо Максимовски и Глигор Кондовски од средата се изложени во музејот на Тетовскиот крај. Ова е нивна петта изложба. Ликовни дела и видео се презентирани на петата поред годишна изложба од работилницата на ликовниот уметник Славчо Максимовски, на кој од годинава му се приклучи и режисерот и фотограф Глигор Кондовски. Делата на дечињата кои се дел од оваа работилница се изложени во музеот на Тетовскиот крај, а децата особено оваа година во одушевија со сработеното. Сите деца кои што учествуваа оваа година во работилницата и филмската и ликовната, бескрајно многу се трудеа за да на вас ви прикажеме една убава уметничка целина. Сакам да кажам дека ова работилница веќе се случува петта година поред, значи станува традиционална, со тоа што оваа година по прв пат имаме соработка со професорот Григор Кондовски и се случуваше и филмска работилница. Од ова работилница која што трае петта година, како што реков, излезени се 20 деца кои што се во средното уметничко училиште и некој на факултет. Се надевам дека ќе продолжат со нивното образование и надвор од државата. Тоа значи дека ќе представуваат и Македонија, а и градот надвор и во светот. Изложбата беше отворена во средата, а делата сите заинтересирани ќе може да ги погледнат во следните неколку дена. Уште еден угостителски објект работел по дозволеното време, собственикот приведен.
За неносење маска пак казнети 69 лица. Полицијата регистрира и два случаи на семино насилство, како и физички напад поради недоразбирање во сообраќајот. Вчера вечер е приведен 28-годишен тетовец ши угостителски објект на улица 133 во Тетово, работел по дозволеното време и во објектот престојувале гости. Тој бил задржан во полициската станица Тетово. Објектот е времено затворен, а по расчистување и документирање на случајот. Против истиот ќе биде изготвен поднесок по член 206 од Кривичниот законник, поради сомнение дека сторил кривично дело, непостапување според здравствени прописи за време на епидемија. За неносење заштитни маски пак во текот на изминатото денонојќие, на вкупно 69 лица, од кои 36 во Тетово и 33 во Гостивар, изготвени им се прекршочни платни налози, согласно член 6 од соодветната владина уредба. Во овој период на 33 лица на Тетовското подрачје и 50 на Гостиварското, изготвени им се нови решенија за изолација од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, а при извршените контроли не било констатирано непочитување на издадените решенија. Полицијата во Билтенот регистрира и два случаи на семејно насилство. Вчера полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 56-годишен тетовец, кој физички е нападнал неговата 41-годишна сопруга и двете деца. Тој бил задржан во полициската станица Тетово и ќе му биде изготвен соодветен поднесок. Денеска околу 9 часот и 15 минути полицијата привела и 35-годишник од Гостиварски градец, затоа што во нивниот семеен дом физички е нападнал неговата 40-годишна сопруга. Во координација со јавен обвинител, тој е задржан во полициската станица Гостивар за расчистување и документирање на случајот. 35-годишникот Тетово пак вчера во СВР Тетово пријавил дека физички бил нападнат од 32-годишен сограѓанин, а поради недоразбирања во сообраќајот. Лицето е повикано во полициската станица Тетово и против него ќе следува поднесок по Законот за прекршоци против јавниот ред и мир. Во рамките на засилената акцијска контрола за престигнување, во изминатите два дена биле откриени и законски санкционирани 67 прекршоци, од кои 24 во Тетовско и 43 во Гостиварско. Најголемиот број од прекршоците, 28, се однесувале на престигнување на непрегледни места, а откриени се и 19 други видови прекршоци. Од СВР Тетово подсетуваат дека организирањето борби со кучиња е казниво со закон. Упатуваат апел да не се иницираат вакви настани. Секторот за внатрешни работи Тетово со апел и укажување до собствениците на расни кучиња да не иницираат или организираат борби на вакви животни, затоа што тоа е спротивно на Законот за прекршоци против јавниот ред и мир. И според член 9 од овој закон, тие ќе се соочат со поднесоци и парични глоби, кои се движат од 500 до 1000 евра во денарска противредност. Во едно зависно од околностите и крајните последици од користењето на кучињата за борби, истото може да се третира и како кривично дело мачење животни, за кое се предвидени парични или казни затвор до една година. Секторот за внатрешни работи Тетово до крајот на овој месец и наредниот ќе ги засили контролите на овој план и сите вакви случаи ќе бидат заокружени со соодветни поднесоци. Ова дотолку повеќе што нелегалните борби на кучиња многу често се поврзуваат и со незаконско обложување, што пак представува кривично дело, велат од Тетовската полиција. Кошаркарите на Тетекс поради COVID-19 предвреме го завршија есенскиот дел од сезоната. Раководството на клубот е задоволно од тоа што е постигнато во досегашниот тек од надпреварувањето. Кошаркарскиот клуб Тетекс есенскиот дел од сезоната го заврши предвреме поради пандемијата на COVID-19 и со 7 одиграни надпревари од планираните 9. Ефектот на Тетовскиот клуб во досегашниот тек од првенството е 5 победи и само 2 порази, што го носи на делба на втората позиција на табелата. Од раководството на клубот се задоволни од постигнатото, но сметаат дека можеше да биде и уште подобро, односно Тетек да биде есенски шампион. Па можам да кажам дека сум задоволен од пласманот и од резултатите. Ние одигравме 7 надпревари, 5 имаме победи и 2 пораза. Е, сега
Не сакам да ги коментирам тие два пораза. Вие знаете што се деси, како се деси. Изгубивме во Битола два разлика, кај што имаше некое недоразбирање, ми се чини дека можевме да ја добиеме таа утакмица. И уште еден натпревар во Охрид, кај што стварно беше кражба голема, неправда голема, и тој натпревар требаше да се добие. Ми имавме 15 секунди за напад, меѓутоа малку заглавивме во нападот тамо и не добија пас тие што треба да добија, така беше договорот. И имаше пола кош за гостивар, ми имавме напад и можеше да се добие тој натпревар, така да ние можевме сезонава да ја завршиме со 7-0. Имаме два заостанати натпревари. Еден натпревар е одложен по барање на водно, бидејќи имале тие нешто заболено. И тој натпревар веројатно ќе се игра таму негде у втори месец. И вториот натпревар, што беше овде одложен со Чаир, поради наше барање, бидејќи ние имавме, не стигна и нас. И затоа и ја завршивме малку порано сезоната. Така да со тие два натпревари, кои би ги добили и тие два натпревари, сигурно би се наоѓали на прво место. Меѓутоа и со ова второ место, ние сме задоволни. Задоволен сум од играчите, ја користим ова прилика, да им честитам новогодишни празници. И тие се сега на заслужен одмор. Ми се чини дека до тогаш, 13-2 почне вториот дел, до тогаш целата екипа ќе се консолидира, ќе бидеме сите и други што имавме некои повредени играчи, ќе ги ставиме сите во процес, така да бидеме спремни за вториот дел. Што се однесува до плановите и амбициите за пролетниот дел од сезоната, Марковски вели. Мислим дека Тетекс нема некои амбиции за влегување у прва лига. Знаеш ти самиот каква е ситуацијата со паркет треба тоа да се среди. Меѓутоа, ние ќе бидеме задоволни да бидеме меѓу првите четири и да играме тоа разигравање по шема, така го викаа сега тие. Се игра разигравање по шема, првиот со четвртиот, четвртиот со првиот, така да има некоја шема, не знам. Така беше и минатата година. Ми се чини дека достижно ќе биде тоа за нас четврто место. И така да, мислим дека Тетекс така е една сериозна екипа. Имаме добри резултати и се надеваме дека во пролетниот дел, така да речеме, ќе направиме уште по-добри резултати. Вториот дел од сезоната во втората кошаркарска лига Запад ќе започне на 13 февруари, а одложените надпревари против Партизан и Чаир ќе се одиграат во првите слободни термини во текот на пролетниот дел.
Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието и ви посакуваме пријатен викенд.